Не стивнува тензијата меѓу инвеститорот и жителите од населбата Пржино, каде на крај на слепа улица треба да никне зградата и посинокешната катастрофа кога се урна подпорниот зид. На градилиштето денеска работата си продолжи. Треба да се изгради 4-катна зграда со 16 станови. Жителите исплашени и вознемирени утрово пред камерата на Алфа. Вчера околу 18 часот, нешто пред 18 часот се слушна силно шумолење како одрон и најнаш почна се слуша паѓање. Лимови, паѓање, одрон, баш одрон, додека истрчавме да има што се случува, имаше само голем облак од прашина. И не е само зградата проблем, току жителите реагираат и за тесната и одвај проводна улица, што и за нив не е доволна, а треба да е единствен пат и до новиот објект. Проблем е и канализацијата, стара е и нема да издржи дополнителни приклучоци, стрвуваат жителите. Се бориме колку што можеме, меѓутоа изгубивме битката, затоа што е све наместено и подмачкано. Зидов падна покрај неколку дневно убедување на со инвеститориве дека ќе им падне зидот и не се копа така. Со кој памет некој би купил тука стан, затоа што нема да му дозволиме да поминува од оваа улица, иако сакаат од тука да го имаат влезот. Приказната има и друга страна. Инвеститорот пред нашата камера објаснува дека урнатиот подпорен зид е многу стар, па затоа се случила вчерашната несреќа. Ке бил направен нов, но градењето ќе си продолжи. Кога дојдов тука видовме дека се случи штета, може да со камерата да снимите таму. Еве сега го санираме тој дел. Ке биде уште појако направено. Нема на дворешни страни ништо оштетување, само навалена бандерата и тоа е. Из утрината на уви дошле општински инспектори. Се чека нивниот извештај за тоа дали треба градењето да продолжи. За сега, од Општина Кисела Вода, нема одговор што е заклучокот на инспекторите.